Државното првенство во пинг-понг за ученици од основните училишта се одржа во Битола, а домакин беше Основното училиште Коле Канински. Во конкуренција на машки и женски ученици, на турнирот учествуваа 52 учесници, од кои 16 се натпреваруваа во женска категорија. Државното првенство во пинг-понг е прво од ваков вид што се одржа во Битола. Покрај тоа што, значи, слушнавте дека славиме два јубилеи, односно 10 годишнина од формирањето на нашиот училишен спортски клуб и сигурно дека нашиот празник, ослободувањето на градот, 4 ноември, се погодија сите тие работи да се збогати самата прослава со овој натпревар. Се надеваме на добар квалитет, се надеваме дека ќе заврши во најдобар ред и се дека ќе биде со успех завршено. Училишниот клуб во Основното училиште Коле Канински продолжува и понатаму со својата работа, а во моментот околу 30% од вкупниот број на ученици кои посетуваат настава во ова училиште се дел од пинг-понг клубот, а интенцијата е овој број да се зголемува и во иднина.